Јас не сум над органите на партијата. Централното собрание на Алијансата за Албанците е највисокиот орган на партијата. Јас сум рамноправен со сите членови што се денеска тука. Ќе чекате сат, најмногу 2 часа, и ќе имате став од Централното собрание на Алијансата. Моето лично мислење, како пратеник, дали ќе земете ќе го кажам внатре, ќе го кажеме внатре и ќе имате став од партијата. Само едно да ви биде јасно, Алијансата за Албанците е главниот фактор што денеска земјата е насочена кон Европската Унија и НАТО. Другите политички актери кои се денеска дел од власта, знаете вие дел од кој режим беа и каде го има насочено земјата. Настаните на 27 април покажуваат дека Алијансата за Албанците има дадено друга насока на политичките збиднувања во државата. Благодарам. Претседателот Талат Џафери дојде со предлог до утре да се изјасни. Тоа е дрско, тоа е дрско од негова страна и на тоа што повикуваат за 3 дена, ако сакат да земат пари, Алијансата за Албанците на повеќе наврати има покажано дека не е партија која може да се купува или продава со пари. И неговиот став, мислам дека е дрско понашање и директно вмешување на внатрешните работи на политичките партии и ставовите кои треба да ги градат. Во координација секогаш учествуваме со нашиот пратеник.